студиото со вас, Валентин Николовски. Добро вечер. 65.000 сообраќајни прекршоци за 12 часа регистрира Safe City кој почна со пробна работа. Прекршоците со казните веднаш им се испраќаат на сторителите со платен налог. За сега системот е така подесен што не простува ниту 2 километри повеќе од максимално дозволената брзина. За 12 часа забележани 65.000 прекршоци. Почна тестирањето на Safe City, системот за автоматско казнување на возачите кои ќе направат прекршоци на скопските улици. Министерот Тошковски објави дека во првите 12 часа од пробното функционирање на системот регистрирани се 2800 поминувања на црвено светло и 1000 нерегистрирани возила на улиците. Оваа алармантна бројка уште еднаш ја потврдува неопходноста и оправданоста на системот, од кој очекуваме значително подобрување на сообраќајната култура, зголемена безбедност за сите учесници во сообраќајот и намалување на штетите и жртвите на патиштата, вели министерот Панче Тошковски. Во почетокот камерите за автоматска регистрација на регистарски таблички ќе следат прекршоци како брзо возење, поминување на црвено, непрописно паркирање и стечена сообраќајна. Во следната фаза МВР најавува проширување на регистрирањето на прекршоци, но засега е нејасно што точно ќе следат камерите. Граѓаните веќе почнаа да добиваат SMS пораки од МВР со предупредување дека направиле прекршок во сообраќајот. Одстапки нема, па така на места каде дозволено е 50, предупредување добиваат и возачи кои возеле 52 км на час, например. Кога ќе дојде ред за казнување, таа ќе пристигне и на SMS, но и на електронска адреса, податоци кои возачите ги оставаат при регистрација на возилата. Доколку сторителот ја прифаќа одговорноста за сторениот сообраќајен прекршок во рокот 8 дена од денот на приемот на записникот за сторен сообраќајен прекршок со прекршочен платен налог, ќе плати половина од изречената глоба. Ако истекол рокот од 8 дена за да плати половина од изречената глоба, ќе може да го плати целиот износ на изречената глоба најдосна во рокот 8 дена по истекот на рокот за плаќање на половина од изречената глоба, а пред постапката за извршување. Кога ќе заврши со плаќање на изречената глоба, во дадените рокови се плаќаат трошоци на целокупната постапка. За сега е нејасно колку време ќе му треба на системот да регистрира и процесуира одреден прекршок. Според објаснувањето од МВР, странците кои транзитираат, например, ќе имаат рок од 8 дена за да ја платат глобата. Странец како и државјанин на Република Северна Македонија кој што со заминувањето заради престој во странство би можел да го одбегне плаќањето на глобата, е должен веднаш, а најдоцна во рок од 8 дена од денот на приемот на записникот за сторен сообраќајен прекршок со прекршочен платен налог да ја плати изречената глоба. Ако сторителот не ја платил глобата, Министерството за внатрешни работи ќе ја достави до органот надлежен за присилна наплата. Во случај на прекршоци кои освен парична казна, законот предвидел и одземање на возачката дозвола, ако сторителот ја платил казната во предвидените рокови, МВР поднесува барање за поведување прекршочна постапка до надлежниот суд. На еден месец пред стапувањето во сила во јавноста се уште има одредени недоречености. Например, како ќе бидат казнувани возачите на рентакар возила, или уште кои законски измени се потребни да се донесат до крајот на месецот за системот да може непречено да профункционира. Safe City е еден од најдолго најавуваните проекти уште од 2023. Планот е да биде проширен и во други градови како Куманово, Тетово, Штип. Системот треба да воспостави ред во сообраќајниот хаос и да го намали бројот на жртви со оглед на тоа што годишно во просек по 137 луѓе гинат во сообраќајни несреќи. Даниел Василев, Сител телевизија. Во редната контрола на Институтот за јавно здравје во 9 основни училишта во општина Карпош покажа дека во земените мостри од храна, како и брисеви од работните површини во кујните во училиштата, не се докажани патогени бактерии. Освен во едно од училиштата, каде на 2 површини е докажано присуство на ентеробактерии, што е индикатор на недоволна хигиена. Во меѓувреме, родителите на голем број ученици од основното училиште Димо Хаджидимов нема да ги пуштаат своите деца на училиште, додека не добијат гаранции дека училиштето ги исполнува хигиенските услови. Денеска изутрина дел од родителите не ги пуштија учениците, дури има и еден клас целосно, се додека не се види што ќе
ќе има некаква официјална реакција на училиштето, бидејќи се до сега е дека само се просториите поминати со дезинфекциони средства. Денеска Советот на родители ќе има вореден состанок се со цел да се разјаснат некои работи, бидејќи многу деца не се веќе на училиште од Сабаље, а исто има петиција со над 70 собрани потписи до 7:30 наутро. Насоките си ги добивме после целосната дезинфекција, протоколите за одржување на хигиена се по пропис како што треба да се постапува, хигиенските средства се користат по намени кои се за подни, кои се за работни површини и она што е нас регуларно, редовно постапување го применуваме. Децата се веќе на настава. Беким Сали ќе биде вице-премиер и министер за евроинтеграции, а Мухамед Хоџа министер за животна средина. Тоа се предлозите на премиерот Мицкоски доставени до собранието. Владата ја напушта Орхан Муртезани, за кого се планира неофицијално амбасадорско место. Пратеникот и екс-министер за здравство од редовите на Алтернатива, Беким Сали, доби ресор. Осен прв вице-премиер на местото на Меджити. Тој се предлага за министер за евроинтеграции. Поранешниот портпарол Мухамед Хоџа го презема ресорот за животна средина. Формалните предлози Мицкоски ги достави до собранието. Тоа значи дека од владата ќе треба да си замине Орхан Муртезани, кој сега го држи ресорот за евроинтеграции. За него засега се планира амбасадорско место во Брисел. Веќе има и предлог за разрешување од премиерот и се планира тој да биде ставен на дневен ред на првата наредна седница. Неизвестно е кога ќе биде изборот на новите министри. Ова е првиот дел од владините смени што се најавуваа изминатиот период. Втората фаза во која може да дојде до нови промени се планира по Конгресот на ВМРО-ДПМН и по Нова година. Во меѓувреме владеачкото мнозинство, иако по расцепкувањето на Европскиот фронт на ДУИ, засега на свое конто не додаде пратеници. Јасно е дека полека го обезбедува Бадентеровото мнозинство што сега го нема. Бадентер е потребен и за дел од законите од реформската агенда, но и за законот за локална самоуправа. Пратеникот Илир Демири кој викендов објави дека излегува од крилото на села во Алијанса и ќе делува независно. За Сител потврди дека ќе дава поддршка на владини закони што се од интерес на граѓаните. Поддршка ќе дадам на сите закони што се од интерес на државата, како европските закони, но и од интерес на сите граѓани. Останува да делувам независно, но идејата ми е племенита, да ги обединам трите дела на Алијанса и на партиски конгрес да избереме ново раководство. Потоа ќе одлучиме што е најдобро за Алијанса, дали да делуваме како власт или како опозиција. Не може да бараме лек за државата ако прво не се излечиме себе си, ни рече Демири во телефонски разговор. Алијанса во парламентот делува со 8 пратеници. Тројцата на села кои неодамна ја напушти коалицијата на Ахмети, тројцата на Таравари делуваат како опозиција. Еден пратеник е од крилото на вице-премиерот Фетаји и тој е дел од мнозинството. Демири засега како независен веќе разговарал со пратениците од крилата на села и Таравари, наскоро и со оној на Фетаји, за првично да формира и заедничка пратеничка група. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Парламентот е клучниот фактор за донесување на реформските закони кои ќе значат исполнување на очекорите од планот за раст и реформската агенда, но исполнувањето на врските доцни. Ваков заклучок имаат пратениците и граѓанскиот сектор кои ги анализираат сите пораки испратени по извештајот за Македонија и последниот состанок од Берлинскиот процес. Анализата на граѓанскиот сектор покажува дека од 21 само 6 реформски чекори се исполнети или помалку од 30%. Од превземените сами рокови и обврски кои што ги имаме во рамки на реформската агенда, доцнат во многу фундаментални и круцијални сектори. Имавме најава пред минатата недела од вице-премиерот Фетаји дека кривичниот законник во одреден формат до крајот на година може да го очекуваме, што ни би убава новогодишна честитка за сите граѓани. Во овој период сме фокусирани на исполнување на 29 чекори до крајот на годинава во областите на јавен финансиски менеджмент, реформа на јавната администрација, енергетика, дигитална транзиција, развој на бизнис секторот и реформи во областа на владење на правото. Од 21 само 6 реформски чекори се исполнети, тоа е нешто помалку 30%.
Со тоа се ослободени само 25 од 85 милиони кои што се на располагање за овој период. А до каде се реформските закони во правосудството по сите критики и апели од меѓународната заедница? Дали планот на владата за нивно реализирање до крајот на годината може да се оствари? Во живо го прашувам Зоран Јаневски. Тино, според изјавите на премиерот, овие закони ќе бидат донесени до крајот на годината, сепак од досега закажаните седници на овие закони не се наоѓаат на дневен ред. Во меѓувреме, невладините апелираат битно да бидат донесени овие закони, бидејќи во нивната изработка учествувале и самите тие, а како што велат, ќе служат за подобрување на работата на правосудниот систем. И додека се чека донесувањето на реформските закони во односа на правосудството, се празни судскиот совет, а нови членови не се предлагаат. Сите детали ги гледаме во прилогот. Законите кои ја уредуваат работата на судот и јавното обвинителство чекаат зелено светло од пратениците. Нивното усвојување, кое е дел од планот за приближување на земјата до ЕУ, за сега го нема на дневен ред на веќе закажаните собраниски седници. Власта и опозицијата со различни гледишта. Опозицијата има право и е корисно да го прозива владеачкото мнозинство за некој изгласан или неизгласан закон или закаснет закон, но исто така политички би било многу покоректно кога ние ги гласаме овие закони, а се дел од европската агенда, а претениците од опозицијата се присутни во собраниската сала, да не се воздржуваат од гласање, туку да гласаат за. Но кога вие ќе дојдете со решение без при тоа да има соодветен простор за дискусија или подобрување, затоа што доаѓа од опозицијата, сметам дека навистина стануваат првите проблеми и реформската агенда изгледа ко чедо на тие кои што се на власт. Во меѓувреме, невладините кои сами учествувале во подготовка, велат дека е неопходно законите да го минат и собранискиот филтер. Освен финансиската независност, со нив се напредувала и работата на правосудните институции. Се работи за измени кои што би се донеле одредени подобрувања во судството и во правосудството воопшто и секако дека тие се дел од нешто што нашата држава се има обврзано и сметам дека е потребно час поскоро да бидат и усвоени. Премиерот пак по серијата критики дека законите се само за повисоки плати, а судската фела преку писмо му кажа дека ги поминал границите на добро однесување, Мицкоски вети донесување на законите до крајот на годинава. Состојбата ја регистрираше и меѓународниот фактор, па како што вели Кадрич, пораките од амбасадорките на САД и Германија треба сериозно да се сватат. Сметам дека е многу сериозно прашање, треба многу сериозно да биде прифатено и разгледано и секако отстрането, значи не посебно што се работи за нивни критики по однос на влијанието на политиката врз правосудството, што значи дека и едните и другите треба многу сериозно да постапат по овие забелешки. Од донесувањето на реформските закони зависи и пополнувањето на судскиот совет. Претседателката на државата пред скоро половина година најави дека својот предлог за член ќе го даде по усвојување на законот за судски совет. До крајот на месецов пак завршува мандатот на уште 20 членови. Зоран Јаневски, Сител телевизија. Стотина пензионери протестираа пред Уставниот суд. Побараа да не им се укинува линарното зголемување на пензиите. Велат дека ако остане процентуалниот модел, само ќе се зголемува поделбата помеѓу пензионерите. Според нив, разликата меѓу највисоката и најниската пензија сега е 1:7, и ако растот е по проценти, таа ќе биде уште поголема. Нашата борба денес не е само за оваа група пензионери што се, него за идните генерации кои ќе бидат пензионери, кои ќе бидат да бидат со чест и достоинство да бидат. Да немат утре да се десе, да немат корка леп да јадат, лековите да не може да си ги купат. Па тоа не ли е срамота? До сега беше години уназад беше 100% по 500, по 600, по 700, по 800 денари. И тоа гледајте како времето доаѓа. Гледајте инфлацијата. Пензионерите барат социјална правда. Зашто? Векина се со ниски пензии затоа што се биле технолошки вишок. Стечени работници. Платени со минимално 4-часно работно време.
А последните вести се во 20